Не стигнуваат реакциите во вчерашните пореки на лидерот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски од Кичево. Министерот за надворешни Никола Димитров, запрашан за коментар по вчерашниот одговор на Мицковски, вели дека најголемата опозицијска партија треба да има чисен однос кон граѓаните. Се работи за бегање од одговорност. Се разбира дека граѓаните ќе се одлучат самите за својата судбина, за нив се работи. Со своја глава, со своја мудрост, со своја совест. Меѓутоа, ние имаме задача да бидеме честни и да излеземе и да кажеме еве зошто мислиме дека е ова добра работа за Македонија. Дел од аналитичарите пак сметаа дека ВМРО ДПМНЕ нема да повикува на бојкот и ќе ја почитува волјата на граѓаните од референдумот. Според новинарот Бранко Геровски, ставот на Мицковски е јасен, вели дека улогата не само на опозицијата, туку на сите политички чинители во овие моменти е клучна. Тој во Кичево речника за ова клучно историско прашање нема да решаваат партиите, туку ќе решава нацијата, а потоа по денот на гласањето, по денот на референдумот, партиите лидерите ќе се поклонат на народ и ќе прифатат одлуката. Тоа е и експлицитно според мене значи дека ВМРО ДПМНЕ не се определува за бојкот на референдумот и што е уште поважно, се определува за почитување на одлуката на народот. Мислам дека тоа е здрав политички став кој го остава ВМРО ДПМНЕ внатре централно во евроатлантскиот процес, што е добро и за Мицковски како лидер за таа партија. Мицковски вчера не откри конкретен партиски став за референдумот, но рече дека тој лично нема да им се меша во одлуката на граѓаните дали да излезат на референдумот на 30 септември. Мицковски да му каже на народот што треба да прави, да се обидува да го замајува со скапи маркетиншки трикови и странски пиар советници. Кој ми го дал мене тоа право? Од ВМРО ДПМНЕ остануваат на ставо дека договорот со Грција за името е штетен за земјава, но и дека се за интеграција на Македонија во НАТО и Европската Унија.